Ситуацијата со Охридското езеро е повеќе од алармантна. Дното на најстарото езеро во Европа е послано со отпад. Нуркачите кои го познаваат како дланката на својата рака, во нивното четиридецениско постоење не можат да го исчистат сето ѓубре кое охриѓани без трошка совест го фрлаат во езерото. Сигурно нема да дојде некој од друг град да фрли тепих или машина за перење. Тој го фрла охриѓанец, нели, ќе дојде од друг град да носи тепих до Охрид, па ќе фрли во Охридското езеро. Така да мора да има некој и државата, некои поригорозни казни или некој друг начин за да се заштити Охридското езеро и ова богатство што го имаме. Се извади доста, значи, цврст отпад, од пластика, од стакло, од дури шпорети, кајчиња искршени, така да колку што можеме, значи, секоја година се работи. Па не знам дали се менува свеста. Стварно е све година поалармантно и алармантно, значи, све повеќе и повеќе има отпад. Низ годините и покрај сите предизвици и притисоци, нуркачите реализирале бројни еколошки акции. Удавено во смет е и езерското дно во најубавите крајезерски предели. На голема жалост, ние последните години тие делови што сметавме дека се најчисти, излегува дека и тие се доста загадени. Воглавном го чистевме градското пристаниште, стариот дел. Последните години сме префрлени од Пештање до Свети Дом, кај што имаме страшно многу загадено, страшно многу отпад. Ништо подобра не е состојбата ни во останатите водени пространства низ Македонија. Еколошки акции имаме ние на кањонот Матка, заради тоа што таму има многу туристи, многу фрлаат ѓубре во водата и редовно тоа го чистиме. Пробуваме да најдеме на некој начин соработка од приватни компании, чии што производи се фрлаат во водата, финансиски да не поддржат, но многу ретко наидуваме на таква спремност, така да сами си инвестираме и сами си финансираме. Сепак, најважна е заштитата на Охридското езеро. Природата ни го дала најголемото богатство, езеро со чиста вода, какво што нема никаде во светот, велат нуркачите, кои упатија апел пред се до охриѓани, со своето однесување да ја покажат љубовта и грижата за Охридското езеро.